Почитувани граѓани, На денешната пресконференција Фатмир Бейтики, советникот на премиерот, ја одржа по повод усвојување на третиот пакет економски мерки за нова развојна македонска економија и за директна поддршка на граѓаните и стопанството. Тој ја започна конференцијата објаснувајќи ги ефектите на овој пакет мерки. ефектите од овој економски пакет на мерки се повеќе димензионални. Па така, резултатите кои ќе се постигнат со нив ќе значат и системски решенија. Ќе се потикне приватната потрошувачка, ќе се зголеми конкурентноста на нашите компании на домашно и регионално ниво. Ќе се трансформира и унапреди дел од економијата со воведување на IT и друга технологија во нивното работење. Ќе се формализира дел од неформалната економија, ќе се зголеми употребата на безготовинските плаќања како инструмент за сузбивање на сивата економија и ќе се овозможи модернизација и дигитализација на услугите и процесите. Ефектите од овој нов пакет економски мерки се на сите нивоа. Ќе ги осетат сите граѓани и многу ресори во економијата. Продолжи со тоа што го објасни првиот столб од мерките, а тој е издавање на платежни картички на граѓаните. Преку издавање на платежни картици за граѓаните, потикнуваме поголема потрошувачка и развој на домашните економски дејности. Даваме директна финансиска поддршка за граѓаните, која пак ќе ја стимулира домашната економија. Преку воведување на платежните картички од вредни 9000 денари, за околу 100.000 граѓани ја стимулираме понудата за домашни производи и услуги со директна парична поддршка од државата преку потрошувачка на самите граѓани. Корисници на платежната картичка може да бидат невработени лица, баратели на работа, кои немаат над 15.000 денари месечни приходи, како и примателите на гарантирана минимална помош. Вредноста на оваа мерка е 16 милиони евра. Советникот Бейтики објасни дека директно го активирале домашниот туризам преку ваучер вреден 6.000 денари за користење во домашните хотели или други сместувачки капацитети. А граѓаните ќе добијат и платежна картичка од 3.000 денари за купување на домашни производи и услуги. Со оваа мерка се офатени сите вработени граѓани што примаат нето плата помало од 15.000 денари месечно и немаат други приходи. Тоа значи дека без разлика на месечните примања на едно домаќинство, членовите од семејството кои имаат лични примања под 15.000 денари месечно можат да бидат корисници на домашниот туристички ваучер и платежната картица. Определбата на владата да се грижи за сите и да создаде амбиент за полесно надминување на економските последици од корона кризата, ја докажуваме преку 3 посебни мерки за младите, дополни Бейтики. Парична поддршка за млади до 6.000 денари за покривање на партиципација во универзитет или за сместување во студентски, ученички домови и регистрирани смесувачки капацитети за студенти и средношколци кои доаѓаат од семејства со ниски приходи. Платежна картичка од 3.000 денари за домашни производи и услуги, за да се обезбеди куповната моќ како придонес кон студентскиот и средношколскиот стандард. Ваучери до 30.000 денари за кофинансирање на обуки за IT и дигитални вештини, за поддржување на младите да бидат конкурентни на пазарот на труд и брзо да се вработат во новата развојна економија. Вредноста на овие мерки за млади се околу 12 милиони евра и со проектиран опфат од 100.000 млади. Советникот на премиерот акцентираше дека во знак на благодарност на најизложените здравствени работници, владата ги наградува со 20% повисока плата за 2 месеци исплатена преку домашни платежни картички.